Susu! Jebi ga, Nestina Karamata, dragi gledači. Na granica smo na Srbija, odima za Kopaonik i ni se desi susu! Gužva na granica, ni poraća Marija Plevneš. Pozdrav do Neze i Nezini od susu! Se moli me da pomine me, ne se znaje ko jade, koji pije. Međutova stekli smo što će odime na zimovanje. Pa ne je tamo za koli. Ko zna što, brat? Ajde se butnem i ja s makedonskoto. Dobro, nije sme seljaci, nije ne sme naučeni kako pari se jet setot. Šušu! Napravivme diverzija, lek Plevneš i dojdovme tuka. Ще одиме за Копаоник, дечки, от таму ги ви снимам повеќе. Некаде е 2:20, тргавме от 9, сега типо чекавме на граница. Патовме на Копаоник, не знам, меѓу села сме, не е автопат. Прв пат одам, не знам што треба да очекувам и годинава најверојатно нема да ни се погоди снег. Меѓутоа лично јас не сакам снег. Има на стазите и интересното е што оваа година прв пат во мојот живот ќе пробам да скијам. Марта, ти имаш бордано? Еднаш имам бордано, така да ќе гледате таков тип на видеа и се надевам да ќе видам многу позитивни, бидејќи стварно еликсирот од Плевнеш нас не опушта и не релаксира. Правиме пауза, прва пауза со Чичо. Ова е, дечки, официјалниот Чичо и на мене и на Чичо. Не очеди да земаме пауза, стисти. One eternity later. Официјалниот Чичо. Значи ти си Хуго бос. Јас сум. Ти си бос Хуго. Јас без бос сум бос. Шо правиме? Дечоци, поздрав до сите, идеме официјално на Копаоник, малку воздух да земеме свеж. Нема да скиеме, али ке дишеме свеж воздух. Како нема да скијам? Не, ке скијаме, сори, грешка. Здраво. Здраво. Каде сме? Билекомен. Каде сме? Ичеле Тегајле. Каде сме? Купани. Вау! Ей, многу ба капа. Зашо ми ги трчиш парите, ти си за мене си ја купив? Дојди ваму! Дојди ваму! Дојди ваму ти! Дојди ваму! Дојди ваму! Дојди! Дојди! Еве, дечки, топе со бичево. И многу ми се свија што сме сместени фактички овамо до центарот. Еве ви поглед. Ова е од другата страна, а во центарот фактички ќе ви покажам после имаме се, значи именувачници, продавници, не знам за храна, за све има, преубаво. Со бистри води варберски. Еве кај сме сместени фактички? Тука некаде ни е влезот. Ова е, не знам, центар. Врска, немам Копаоник, ништо јас. Тука имам буквално се, здраво мртаво. Буквално се што ни треба новачници ви кажа преска. И сега ги отидеме од наму. Точно ги излеземе кај стазите. Искрено ви кажам, јас сум многу повише човек за лето, отколку за зима, меѓутоа никогаш во животот немам скијано. И баш ќе видиме годинава, тоа ќе видам и ќе ви кажам какви искуства е. Смештајот у Копаоник е сериозно скап. Според мене не вреди, али оваа година стварно сакав да видам што значи тоа скијање, бидејќи за парите ако со кои што би дошли у Копаоник, реално би можеле да идете ден скап одмор во Египет или што нешто да дадете да отидете на Малдиви. Сега зборам со смештај, тука, буквално сега пред мене се ски стазите, а да не зборам за смештајот, односно цената на смештајот во хотелите кои што сте до ски стазите, значи стига и до 5000 евра за 7 океавања, 10000 евра, страшни суми мислам. Тука каде што сме ние, е скапо, меѓутоа е окей, не е 5000 евра, а сега ќе видите зошто е толку. Еве зошто. Еве ги ски стазите, видовте колку одев. Нема ни 2 минути. Значи утре од Сабајле ќе ви снимам малце поише да видите устари за да ви ја доловам целата ситуација. Овие хотели се сериозно скапи. Оваа година за жал нема снег. Пишува дека ќе врне од понеделник, али еве има малку, така да утре ќе го гледате Стефан како скија, брат. Е, добро утро. Чичо. Каква е ситуацијата? Многу непријатно вака на стари години популарен станувам. Секој ден интервјуа и на камера. Ео Чичо да е 610 евра. Ево може поздрави мојот брат од ту. 610. Ископалник. Ево. Поздрав брате. Ево брат. Ево да видите Чичо мале, како ради. Мале, брате. Е брате, поздрав, буди љубазен брате. Певче го Шурија, Чичо, ја мислев ти ке частиш. Еве ви позадина да видите што се дешава.
Јас ќе пробам денеска да скијам, да видиме дали ќе се искршам глата. Чичо со срачо мека не. И ја ќе го снимам само да знаете, нема да избега ништо денеска, ништо. Ај, спремам полека. Добро ми стои ова. Марта, ќе станеш? Да. Да видиме како ќе поминеме денеска на скијање, колку ќе паѓаме, ќе научиме. Кај ми е капчето, братче? О, фазми! Ајде! Може, ќе шевака ми се свија. Сега се мислам дали да земам еден дуксер со мене или да идам вака и јакна, мислам да ќе земам дуксер сепак. Идеме на скијаме. Ајде, здраво, Джичара. Велики поздрав за Македонију. Да се представиш, брат? Урош Миладиновиќ, ски инструктор. Урош, дали сум добар, кажи. Одличен е. Нисам имао боље клиента. Сварно? Значи до сега пробував, не паднав ни еднаш, кај сега со Жицара одиме на ски таза, како се вика тоа. Ски стаза. Ски стаза и мало ќемо да падамо. Таза се зове Караман гребен. Караман гребен и сега ќе видиме како ќе се снајдам, ќе ме снимаш? Снимам како нема снега. Да, нема снег. Све ова вештачки снег да знаете, јеби га. Тоа е. Се гледаме одгоре. Evo da vam pokažem kako Lazarov skija. Ovo je njegov prvi spust. Ovo je prvi spust Lazarova. Sa žice Karaman greben. Kladionica, 1/1 pada. Ajde, uspori. Dobro je. Poči skroz. Inače, izgubio sam na kladionicu. Je pao. Ajde, uspori tu skroz. Pusti tako, idi ka tim ženama. Još pusti na dole. Idi, raširi lepo ruke. Ajmo polako, zarotiraj, stani paralelno. Zarotiraj desnu, stani tu. Tako je. Izvini što vičem, onda ne vičem, otišla bi u potok onaj tamo. Ajmo polako, pusti na desno ramen i spadinu, tako je, vidi tako, polako, ne naglo. Evo je, opa! E, da vidiš malo kako je kad se padne. Kako? Super! Paješe? Da. Najbolji iskustvo u život, šala na stranu. Znači, ko ima možnost u života ti pari, realno je skapo, da doje da si poskija, da vidi kako je. Идеме јутре сигурно, сега ќе одиме на кај смештај да јадеме, па ќе видиме што ќе правиме. Как станеш? А ти? Па јас сум спремен. Ниќе. Ке видиме да јадеме? Не. Зашто гледаш горе, а не у камера? Тебе те гледам на цуба. Ајде јадеме. Еј! Не се тепа. Дай ми капата, смрдле! Ке ми дадема? Не! Да молам. Не сегам со тебе да. Дали ова е крена нашата врска? Нема време сладба? Шушу! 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 Ние сме во пари известе македончиња проклети. Шушу! Много ми е жал, ќе морам за нешто да ве разочарам. Лекот Жужу се... Шушу бе, каков Жужу? Значи Стефанче. Лекот Шушу се уште не го најдовме во Копаоник. Сега моментално е Божик. Не работат аптеките. Меѓутоа не се даваме до крај на ова патување. Мораме да го најдеме лекот Шушу. Меѓутоа денес, како што видовте, најдовме замена, односно скијањето. Сега ве носиме во хотел Гранд кај Злате. Малце да поседиме со нивните деца да ги запознаете Никита и Кая. Да го привршуваме ова видео, па ќе продолжиме секако во следното. Утре ќе скијаме заедно со Марта и ќе се смееме да видиме колку ќе паѓа, драги гледачи. Ќе паѓаш ли? Како што падне на мене или ќе паѓаш како што паѓаш на Шушу? На тебе. Значи ќе паѓаш цело време. Така здраво. Как се викаш? Кая. Кая. Колку годинки имаш? 6. Ме гледаш на YouTube? Да. И кој го сакаш највише? Джипи. Гледаш Джипи? Да. Да му кажеме вака, врати се Джипи? Да. Да се врати Джипи? Да.
srce ovo. Što pre, brate, igram futbala? Da. Či igram na futbol sa brati? Da. Hajde, igramo sa brati. Hajde, kaži ti zdravo. Zdravo, ja sam Miki Dančarski, mnogo sam jeo futbol. Mnogo iz Gorica Lazarov. Dobro. Vežbam u svakoj den, imam muskuli ko LeBron James. Čekaj, daj da muskulite, muskulite. Čekaj, čekaj. Чекай, чекай. И ке паднам леле много ти е як. А вие сега таму мафнете и вие? Ну, чекай се, дори вам. Чичо, ти уживкаш. Ти си шериф. Шо ќе каже на ставничката? Имам најдобри деца и ми дојде на пусата, Боже, ке славиме заедно. А така, поздравиме цело пето А. Пето А од коле? Среќен Боже. Браво, е. Напукле. Голем поздрав. Чичо, како си поминуваш тук у Хабоник? Чичо, дојди, ела кај со мен. Дојди со мен. Чеки, кој има тука на телевизија? Покажи. Покажи на телевизија кој. Каде ова? Каде? Гледајте телевизија. Вака. А, так, а, да. Ете, видела. Слушал, слушал. Чеки, ќе го видиме ли Чичо? Ова е Бока Конга. Добра, а се? Асика, Асика. Чичо ќе дојде на ред? Сад ќе, за некоја секунда. Ево, Чичо, Чичо, Чичо. Леле, поа си познат. Ја. Леле. Бабарога! Ама сега си на погледан медиум. Ево сам. Е, дојди таја, дојди. Еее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 
Шичо. Thank you very much. Шичо. Дидин, покажи ме кога в поглед има да... От сера. Чеки се, ти не гледаш ништо. Кая, кажи ни шо гледаме са ние. Да. Шо гледаме? Шо има напред? Ски стази? Да. Да. Ти скияше? Да. А знаеш да кажеш нещо друго освен да? Да. Кажи ме нещо? Сърце му! Ти шо, како се поминуваш? Ми се свига соба лака, ще си сместен и хотелов. Колко хамбургери изяде? Колко хамбургери кошта соба лака, кажеш ли ти ме? Место, колко хамбургери го плакаш ти место, кажеш. Чао, дечаци. Доста е, да. Еве го Чичо, да го видите. От... Ми стои, фала ви. Како ти стои? Ен, два, ен, два. Ева ка ние правиме, йо! Йо! Браво, Чичо, го! Па не кубянства, два! Браво, Чичо! Еве ви, навивач на Милан, шо се радува, Интер прими гол. Дуга го завршуваме ова видео, се дружиме уше неколку видеа секако од Копоник. Што? Дај, give me five. Еве, Чичо, пред да го заврши, да не речете дека ја лажам, Чичо има хамбургери за јадење, јаде сендвичи, ја немам, мам. Ајде, заврши го. Ова части Чичо за части. Сметката са бајле шо ја платив. Никита, ел. Ајде им кажеме чао, лайк и сабскрајб таму, кажи. Ја поздрав и на видео да ставите едно да спостигнам милион лайкови. Колку? Не, ај реално, 2000 лайкови, може? Може. Никита, 2000 лайкови, 2000 лайкови може на видео? Може. Сите лайк и сабскрајб. Да. Се гледаме со нови видео од Копоник. Чао дечки, чао. Ја сум бист. Кога и да паднам, ја се враќам.